Ана Дурловски, сопранот со интернационална кариера, ја доби титулата национален уметник на Република Македонија. Највисокото државно признание во областта на културата и го врачи председателот Ѓорѓе Иванов. Досегашните добитници на титулата национален уметник, но и бројни други уметници секојдневно му прикажуваат на светот дека Македонија е татковина на извонредни креативци. Тие се нашите амбасадори, ни сите меридијани. Нивните дела најдобро зборуваат дека уметноста успева и она му каде што политиката потврла. Горди сме што меѓу нашите амбасадори во светот е и Ана Дурловски. Министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска рече дека со доделувањето на титулата се вреднува влогот на уште еден македонски уметник кој придонесува за меѓународна афирмација на државата и незината музичка култура. Таа е валоризација на убавината која создаваат македонските уметници, но и силен потик за сите нив да продолжат да го развиваат собствениот потенцијал, да создаваат врвни вредности и со своите успеси да го градат достоинството на македонската култура. Ана Дурловски на сцената на македонската опера и балет дебитираше во 2000-та година како Лучија ди Ламермур. Мојот пат не беше лесен, но јас ќе го продолжам. Да го градам и понатаму со сета искреност од срце за себе и за мојата земја Македонија. Благодарам. Ана Дурловски е петиот носител на највисокото државно признание, титулата национален уметник на Република Македонија.